Претставници на Гранковиот синдикат од Скопје, Тетовскиот синдикат и Синдикалната организација при ЈКП Тетово одржаа состанок на кој не присуствуваше никој од општината, ниту пак од раководството на претпријатието. Единствено се договориле наскоро да одржат нов состанок. Се согласиле и дека работниците треба да ги остварат своите права и да продолжат со работа, бидејќи градот е во еколошка криза. Се договоривме нормално да социјалниот дијалог и понатаму, значи, продолжи, односно поново да се седне со работодавачот, односно со основачот на комуналното претпријатие, да сепак се најде еден заеднички компромисен договор за да штрајкот се прекине и нормално да се направи една спогодба која понатаму би се испочитувала и од вработените и од работодавачите, односно од основачот. Према тоа, чекаме да видиме кога ќе дојде тој состанок. Вработените во јавното комунално претпријатие, они идат на работа и правата кои што произлегуваат од Законот за работни односи е тоа да они си бараат работа, за таа работа им се даде услови за работа и нормално да им се исплати плата. Вработените си ги бараат своите плати, бидејќи ипак им се средства за основна егзистенција. Меѓутоа, проблемот е како да се изнајдат средства, да буквално и општината и јавното комунално претпријатие најдат еден компромис, да буквално платите им се исплатат на работниците и нормално понатака да работата си се одвија нормално, бидејќи сите како што гледаме во градот има доста смет, каде што буквално може утре да се одрази и на здравјето на граѓаните на општина Тетово. На работниците кои денеска протестираа пред управната зграда на комуналното, овие зборови не им значеа многу. Велат дека проблемот е едноставен, бараат исплата на заостанатите плати и придонеси за кои работеле. Претпријатието на некои од нив им должи за 4 месеци. Увек договара, тија ништа не прави. Џаба, е, остајте тоа. Тек после да се договори. Лажат сите, и што да правиме? Значи, ништо не решиле, ништо не, без договорот таму, ништо нема овде. Тоа е. Што ќе се договора? Ми не знамо што и што се внутра, што бивало до сега. Без да излага они да ни кажуваат. И ми чекамо, ми овде као сите. Работници смо. Чекамо ден за ден, секој ден што ќе кажуваат. Нема ништо ново, секој ден исто. Ние чекаме овде сите работници за плата. А денеска, а утре пуштате на плата. Ние све на плата ништо не правиме. Имаме кредит. Боновите нема. Па некој има болен човек. Од тоа зависиме ние. Во меѓувреме, сѐ уште некој го собира ѓубрето од контејнерите по централните градски улици, но таква не е сликата во другите делови. Комуналците обвинуваат дека локалната самоуправа, наместо да ги плаќа нив, ангажира приватни фирми. Штрајкот во Тетовското комунално трае веќе две недели и денеска побаравме став од надлежните, но тие и натаму молчат.